Празен е објектот каде пред два дена беа сместени сирийските мигранти. Осамените соби обвиени во тишина и змиите останаа во напоштеното складиште, кое барем за неколку дена беше импровизиран дом за 30-тина сирийци. Самоизносените чевли и скинатите ранци пред прагот сведочат за илјадиците пропешачени километри што со нив ги минале нивните собственици. И по некој збор испиша на арапски подзидовите, најчесто порака за другите групи мигранти што ќе поминат. Работниците во земјоделската фирма спроти зградата велат дека во соседството постојано доаѓаат мигранти, а последната група полицијата ја собрала доцна во саботата. Кој васта ги собра, кој друг ќе ги собере? Полицијата, да, погранична полиција имаше и ги собра тука. Со две джипови дојдеа, направија таму една акција од 10 минути, ги собра, кај ги однесеа, они знаат сам. Па ги имаше можда стотина, па дојде полицијата гранична ги собра и тој приватен центар таму, прихватен во Гази Баба Калигиноса таму, и ги сместуват, тоа е. Иначе луѓето се мири, нема некои проблеми да прават, нема. Се одат по патот и така. Од СВР Струмица велат дека немаат информации за полициска акција со мигранти викендов кај Гевгелија. Таква интервенција можело да има граничната полиција, но и оттаму не добивме одговор каде се однесени сирийските мигранти, дали се транспортирани во Грција или се во прифатниот камп во Визбегово. Тесните патеки покрај пругите најчесто водат до импровизирани скривалишта, овде помеѓу грмушките, каде што мигрантите застануваат за да одморат или да преноќат. На една зацкриена полјанка и денес видовме 20-тина мигранти. Рекоа дека доаѓаат од Афганистан, но не сакаа да разговараат пред камера. Во Марвинци пак мештаните раскажуваат дека секојдневно ги среќаваат мигрантите, а понекогаш, кога некој изнемоштен и болен патник ќе спрати во селото, сочувствуваат со него и му подаваат старо палто, пар чевли или барем шише со вода. Велат дека е потресно да се гледа како дечиња стари само 6-7 години пешачат илјадици километри. Тоа беше од Сирија. Тука дојде, като болен беше, му дадеа од продавница млеко, апчина, ама дали много гладан, па ти да поврајќе. Кроз сајна му купиме, едно време ојгин тука му запалиме, тука картоните што ја фарлюват, и дето се спаси, мислам, убаво му да иде. Мокар беше, кој тренер ќе го дома, јас палто му дадех едно кожно. Читам го, обличеме дето, се смисти дето, много добро, вика му пада. Много. И вас пред некој ден на автопат тука на мосто, може да кажем 46 може беа, ки се газах. И пријавивам право на полиција и дали се бра, не знаем. А има много, има стално, секојдневно има. А за проблеме не правате зеда. А дали плячка, дали леј плячка, не сме видели за душа. Сочувството и добрата волја на граѓаните не е доволна за да им се помогне на мигрантите, кои со месеци патуваат од својата татковина, барајки мир и слободна територија. Во случајот кој пред два дена го објави Телма, луѓе од Сирија тврдеа дека вооружени групи во Македонија им ги киднапирале жените и децата. Но во МВР до сега немало пријавено вакви случаи.